потпретседателе, се јавив за процедурално, бидејќи се опуштивте да се мешате во говорот на пратеник, додека слободно го изразува начинот на неговото размислување на оваа говорница. Согласно член 85 од Деловникот, претседателот на Собранието се грижи говорникот да не биде прекинуван или со друга постапка да не биде ограничуван во слободата на говорот. Е, вие, почитуван потпретседателе, го направивте токму спротивното на ова. Како прво, го прекинувавте и го деконцентриравте додека тој зборуваше, и како второ, го ограничувавте во слободата на говорот. Значи, ова е недозволено и никако не смее да се случува. И сакам да ве запрашам, зошто тоа цело време го правите на пратениците од опозицијата? Зошто ваково прекинување никогаш до сега се нема случено ниту на еден пратеник на власта кој што јавно зборува за криминали? Или секогаш кога ќе се спомнат криминалиите на СДСМ и ДУИ, нешто, некој аларм се вклучува во вас и се обидувате тоа да го спречите на било каков начин. Значи, ова како заменик претседател, денес седиме цел ден тука и да, можеби сите сме нервозни, бидејќи станува и веќе подоцна попладне, меѓутоа ова не е дозволено и никако не може да биде, како да кажам, веќе цело време да се случува постојано и постојано. Затоа сакав да ве предупредам дека и ние читаме деловник и ние знаеме како треба да се однесуваме, а особено кога не прекинувате вие, верувајте дека и ние мораме да реагираме на било каков начин. Недозволено е ваквото ваше однесување. Ви благодарам. Благодарам. Само ќе ве упатам на кратко дека јас уживам во мојата работа, не знам за вас.